Добар ден, почитувани гледачи, редовен термин, попладневен термин за емисијата Очи в очи на телевизија 24. Добре дојдовте. Ќе разговараме за нешто што предпоставувам веќе го знаете, веќе сте вообичаено во ТЕК. Само предходно ќе најавам во врска со денешната емисија во ТЕК, еден од гледачите, а поврзано пак со вчерашните разговори околу субвенциите за ПВЦ и алуминиумска столарија, кои спомна дека до 30 мај трае конкурсот, односно 13 дена од 17 до 30 мај, една сугестија, укажување, не е 30 мај, до 30 јуни е, проверив и во она што сме го зборувале вчера, тоа е датумот, значи не се 13 дена огласот, туку 43 дена ќе дојдат, 30 дена од месец јуни и ова што останува од месец мај. Ете колку за информација, да бидеме и не само во ТЕК, туку и добро информирани. Еве, преминуваме на она што ќе биде битно денеска за нас, за она што ќе зборуваме. Председателот Стево Пендаровски, колку што знаете, ајте во петокот зборувавме за средбата, со првата средба со премиерот Зоран Заев во вилата Водно. Тогаш ете, имаше коментари зошто не е лидерот на опозицијата, зошто не е таму и лидерот на ДУИ, коалициониот партнер, Али Ахмети. Во секој случај, пак вчера, председателот Пендаровски имаше средба со спикерот Собраниски Талат Џафери. Значи, ете, таа процедура полека функционира, барем во смисла на она декларативно етаблирање на односите, а во рамки пак и на темата околу реконструкцијата на владата, ете, дојде време и за средба на премиерот Заев со коалициониот партнер, лидерот на ДУИ Али Ахмети. Имавме исто во тој контекст и коментари зошто треба да се видат, зарем не се гледаат, слушаат секој ден и така натаму. Еве, затоа ја спомнав и оваа хронологија на официјални средби, официјална затоа и инаугурација и така натаму. Значи, официјални моменти по кои веќе работите имаат и друг тек, односно се сосема поинакви од оние неофицијални средби, последствено на тој кулуарски разговор и шпекулации. Ова официјално е официјално. Токму затоа велам, еве, денеска дојде ред на официјална средба на премиерот Заев со лидерот на ДУИ Ахмети, која токму во ова време, барем е закажана така, во 16 часот треба да почне, а главна тема е најавената реконструкција на владата, односно кадровските промени во државните институции. Тоа, ете, за тоа ќе се разговара. Средбата ќе се одржи инаку во владата. Премиерот Заев изјави дека ќе бидат сменети оние кои биле арогантни, кои не ги исполниле целите, и тоа личности, а не политички партии. Ете, тука се прави една дистинкција, разграничување, дека партијата е едно, како институција, ако сакате, а личните погрешни одлуки или несоодветни ќе бидат цел на промена. Тоа се однесува и на директорите. Инаку, по средбата на Заев и Ахмети, а секако и зависно од нивниот договор, токму затоа и го истакнувам, значајот на официјална средба, затоа што од ова треба да има и официјален одговор, не се приватни слушања или средби. Всушност, од ДУИ брифираат дека по оваа средба, односно успешноста, ќе заседава нивниот централен, нивното централно председателство на партијата и ќе излезат со свој став. Тука е, впрочем, ете и основата за нашиот разговор. Што мислите, што ќе донесе оваа средба, во толку повеќе што ете ДУИ ќе излезе по тоа со свој став, што значи дека на оваа средба ќе се договорат или нема, или повеќе или помалку ќе се договорат или усогласат, па во зависност од тоа и ставот на ДУИ ќе биде во рамки на она што треба да биде реконструирано, проветрено, освежено, сменето во владата. Тоа е она за што, еве, можеме да зборуваме денеска, но, еве, би додал само дека пак интересно е тоа што и настрана ова, Ахмети бара сите функционери да поминат низ, или се залага се едно, низ процес на ветинг, ете еден нов збор, за кој имаме на збор, не знам зашто се употребува, проверка. Буквално, мислам дека е соодветен, но добро, ветинг, проверка,
на тоа како се стекнал имотот, но и контрола на нивната личност, веројатно тука се мисли на што зборувавме, психичка, физичка способност, апропо она бомба што излезе со пратеник од Богоевски и тие иницијативи на такви проверки или ветингеве, како што се употребува сега. И според Ахмети, преку овој систем на проверка би се спречиле и нападите на функционерите, ширењето на лажни вести, но во толку повеќе тие сметаат и дека во партијата нивна, но ниту во една друга државна институција, вклучително и судии, обвинителни, пратеници и така натам, градоначалници, директори, да не може да седнат лица кои предходно не поминале ни стој ветинг, односно проверка, односно верификација, или еве со други зборови дека за дилери, криминалци, рекетари ќе нема место во ДУИ. Ете, може и тоа во рамки на оваа тема, со оглед што еве средбата е помеѓу лидерите на двете партии, без оглед што стана збор тука и за председател на владата, премиерот Заев и лидерот на ДУИ, Али Ахмети. Телефоните се веќе одамна отворени, дури еве и некој може би се откажа во овој долг воведно. Еве, ви препуштам вам. Повелете доколку има гледач. Времето е ваше. Добар ден, повелете. Дали имаме гледач на втората линија? Повелете. Така. Добро, еве, значи, во очекување да се јавите, еве, прилика, токму за сите оние, еве, што велите, ка не успевате да добиете, и јас ви верувам, знам дека едноставно се погодува таква ситуација, таква околност, како што е гужба во собраќе, и така човек каже како тоа баш мене ми се случува. Еве, сега, прилика, можете да се јавите, можеме да зборуваме за ова. Инаку, во рамки на ова, премиерот Заев излезе со коментар исто дека очекува опфатот на промените да биде познат во првата половина на јуни. И мислам дека имаме гледач сега, колку имаме, повелете, ајде да предност имате вие. Да, тука сме заради вас, повелете. Или толку толку вовет давате, треба да пишете а темата и нека се јавуваат гледачи. Немојте да ми се налутите, ве молам. Не, воопшто. Ако се однесува до Ахмети, па тој Ахмети е еден фосил кој што фати коренја. Немојте, само навреди, ве молам. И треба него да го нема. Ама што ме молите, ве молам, па тоа целата јавност ја знае. И од каде полаѓа сите овие работи и за пратеникот што ширите такви вести, може би вистински човекот си имал мака и го направил тоа. И што е сега цела Македонија зборува за него. Па не е во ред, па немат ни право луѓето да го зборуваат. Зошто имаат право да го критикуваат? Ајде кажете ми, тој треба тој да ги тужи. Затоа што го навредуваат и цела јавност. Затоа што еден ги взима, што не го земете Марцикич да каже како луѓето кои што имаат потреба од лек да им даде, ги праќа кај дилери. Ете тој Марцикич, кога излечил, нека се јави. Па отворете една тема таква, доста со политика, ве молам. Добро. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Би ве молил да се јавите на темите. Едноставно, доколку е ова ваша интересна сфера, јавете се, ако не, нема потреба, велам, од коментари други, затоа што ова е нашиот репертуар, ова е темата наша, и повелете. Така што, во однос на воведот, немаше гледач впрочем, но и признавам дека таа комбинација го направи подолг, и само околу пратеникот Богоевски, јас не кажав ништо, само спомнав бомбата која се однесува на него. Повелете за следниот гледач. Добар ден. Дали имаме гледач? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Во врска со темата. Да, кажете. Па нема што да се каже ништо, голба вода. Мислите така, да? Ма не, мислам така, ќе биде 100%. Тресла, како беше? Средба за Ахмети во 16 часот во владата се имаат состанок, средба за кадровските промени, ако сакате и тоа символично метла, еве, да не го користиме тој термин, посебно што еве и ДУИ реагираше, иако тоа не произлезе од медиумите. Да, повелете. Ајде, ако сакаш помогни ми, како беше, тресла се гора?
Da. Rodio se miš, ništa. Mislite to? Ništa, gola voda, ništa nema da bide ova, brat, ni sredba ke ima, ni država ke ima me, ništa. Pa gola voda. Vi jeste pesimista, se čini, da? Ma ne ja, 2 miliona naroda ko, ne samo jas. Tak. Kako beše ušte ova, izvine? Kažete da. Od sekoje drvo svirče ne biduva, ne li? Taka, ima i ta, da. Ete, ima jedan kup takvi narodni umotvorbi. Ne, za žal to je... Od koji nekoji i se i točni, da. Mnogo i ne se točni, da. Kako za da rečeme... Za žal što se odnesuva do nas, točno je. Da, ništo. Da. Znači, da, ajde da ne imamo vreme, ništa, gola voda. Tak. Pozdrav. Vi blagodaram, da. Ne znam da li je, kje vidim i kje pokaže vreme, to ima, velam i takvi koji ne se nužno primenuvati, ili barem mene ne mislim, što se ma jasni, ne je toa temata, no, ete, rečeno, ono što se mora ne je teško, ja smislam, dok mu to, a što se mora je najteško. No, dobro, to je što ja smislil, verojatno, može bi drug pristap imal. Ajde, se vraćame na temata, povelete, prodolžuvame so slednji odgledač. Dobar den. Dobar den. Povelete vo programa ste. Dobar den. Ja mislim neka treba na neko način da Vistina, Zajac i Ahmeti da se sastana ne samo sega. Uh-huh. Tije treba da ima sekoj dnevni sastanoci, sekoj dnevno treba da se dogovara, da pregovara kako treba da odaje državata. Ako tije kako koalicijone partner ne se sretnuva, kako će gi rešavat problemite. Меѓутоа, треба основно кај нејд да биде да одговара сите министри, заменици министри, сите кои што се дел од владата да одговарат на председателот на државата, на, на влада, председателот на владата, што се вели, се знае, не може тие министри да одговарат пред својот политички председател, да речем Ахмети или Мицковски или кој ќе биде. Тоа е за мене нелогично и непрактично. Значи, ако тој господин се определил да биде министер за одредена функција, тој треба да ги почитува тие права, тие должности и да одговара пред председателот на владата. Владата, кој ќе му каже, так, тоа треба так, да биде закон, а не да биде закон, речеме, председателот на партијата. Ве разбирам, а тоа што е коалиционен партнер, што се договарани во стартот... Затоа што се коалиционен партнер и затоа треба они, значи, да се договарат меѓу себе тие. Не со, значи, они предходно нек си прават разговори со председател. Меѓуто, последниот збор да го дава председателот на владата. Меѓуто, не сум ни против тоа ветинг ли, како го вика... Да, ветинг, значи, проверка. Ето, треба да има проверка. Ако ништо друго, чисто за мир во куќата, значи не е да се прават тие проверки, колку стварно, може да извистина има некој кој што користат недозволени средства, со тоа да речеме и се нарушува редот на работењето и слично. Не сум против тоа. Али, основно, председател на владата да го има последниот збор, независно тоа кој е председател. Така, секако, дека нужни се разговори, нужни се консултации, во толку повеќе, во колку има за што да се зборува, во колку има условно некои недоречени работи. Одиме со следниот гледач, повелете во програма сте, добар ден. Добар ден. Повелете. Значи, вака терминологијата метла не ја воведовте ниту вие, ниту никој, самиот Зоран Заев ја поведе. Так. Така да, како терминологија ќе се користи додека не ја спроведе. Ја спомнав, от имаше во една прилика и реакција од гледачи дека е груба и така, па и, еве, сугерирам и да не ја ставаме барем во насловот, инако и да, па, во правост. Да, добро, може да не ја ставаме и дуи реагираше во насловот, но генерално метлата ја спомна премиерот наш, така да тоа е тоа. Јасно, да, и овој дац, нели, Александр Спасовски, па и дац, му даде... Што се однесува до средбата Заев Ахмети, нема што, за да Заев напредне во политиките, треба да ги прво треба да ги спроведе ветувањата. Ветувањата не му беа, му беа 500 евра плата, му беа икс други работи што требаше да ги спроведе. Например, кај нас не е работата до луѓето, дал ќе ги смени или нема да ги смени. Работата е што
никој не збори за персоналниот данок дека е покачен 90%. И никој не се криши околу тоа. Замислете во било која земја, 90% ако се зголеми персонален данок на доход, има 2 милиона луѓе да испаднат и да протестира. Кај нас го нема тоа. Што се однесува до коалициониот партнер, господинот Ахмети, сметам дека нивниот лекторат е задоволен од политиките нивни што ги спроведуваат они. Се донесе двојазичноста во Македонија, албанците на големат врата, мислам, ги добија сите права во оваа земја и секој им чест заради тоа. Така, ви благодарам за јавувањето. Еве во врска со ова метла, да токму и премиерот Заев изјави денеска, ека иако символиката дојде од зборот метла, сепак се работи за луѓе професионалци, зборуваме за личности, не за припадници на политички партии. Сите оние кои покажале слабост ќе бидат променети со други луѓе. Ете го коментарот, одиме со следниот гледач, повелете со вашиот коментар. Добар ден. Повелете, добар ден. Ало? Повелете, во програма сте. Јас спрашувам, прпа се јавувам во програма, кај вас. Повелете, баш. И спрашувам, кој е председател на владата? Зоран Заев или Али Ахмети? Се знае кој составува влада. Мандатар. Министри кој става. Градете. Секој може утре, секој председател на некоја партија и тој да дојде, дај и ја да, од моите кандидати да бидат министри. Не може така да оди напред тоа. Ако е председател на влада, тој мора да се одговара и тој одговара и за министри за све. А не сека, тоа е веќе уцена за све. Јас толку имам. Добро, добро, ви благодарам ете, за јавувањето и вашиот став. Добар ден за следниот гледач, повелете. Да. Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Па, Средба Заев, Ахмети. Да, веројатно е во тек. Во македонскиот блок на партија и во сите останали е многу лесно да се направи реконструкција. Меѓутоа, Ахмети се уште е под влијание под неговите команданти од 2001, кои што се уште барат нешто од него. Дали е под уцена, дали има нешто ветено, неам појма, не знам за што се работи. Меѓутоа, во албанскиот блок е навистина постои криза. Таму нема политичари во албанскиот блок. Многу малце се политичари, претежно се политиканти. Мада има квалитетни албанци, луѓе кои што навистина знаат и од политика, и од наука, так, и од професија, и од сите работи, и би можеле да бидат и министри, и би можеле да водат и ресори, би можеле, како да кажам, значи навистина има квалитетен кадар. Меѓутоа, тој кадар не се употребува, бидејќи треба да се задоволат апатитите на оние што беа 2001, што излегла со Калашникови, не знам со што излегла, со бомби, со глупости таму, со 300 чуда. Тоа време треба да се заборе, албанците не можат да го заборат тоа време. Не знам што му беше ветено тогаш. Меѓутоа, тоа што им беше ветено, тоа дефинитивно, тоа беше пред многу години. Да. Тоа треба да замени во заборав. Да, да. Значи, ние живееме во едно друго, модерно време. Одиме кон Европа, одиме кон светот. Да, ви благодарам за јавувањето и се согласувам во принципите неполни 20-тина години, иако има тука апсолутно и оние загуби и така, и се ненадоместливи за сите оние кои загубиле драги луѓе, но да, се согласувам, ете, сепак таа некоја временска дистанца и насоката, желбата да се оди напред и необходноста, всушност, треба да превладее. Одиме со следниот гледач, повелете, добар ден. Да, добар ден. Повелете, во програма сте. Па, видете што треба, овај факт е дека има одредени министри од албанскиот блок кои не ги задоволуваат критериумите да работат во владата, поише трошат, а резултати немаат никакви.
целата работа им ја бркаат замените министрите. Они воопшто не се експонираат со нешто дека предложиле или сработиле. Ага. Посебно во делот со што се јавна тајна е дека доста луѓе што се водат на платниот список не доаѓаат на работа. Така, што или... мислите тука, администрацијата, директорите и па, така натаму, значи настрана па, од министрите само. Па баш мислам дека и тоа прашање ќе треба да го чеснат, дека ќе се со најавената реформа во администрацијата ќе мора да постигнат политички консензус за реформите. Кои луѓе ќе ја напуштат администрацијата? Вака не оди. Так. Вие само некога да го примате да зима плата, а да притоа да не дава резултати. Мислам дека веќе на сите почне да им врие, па и на самите албанци, на македонците да не зборам. Так. Посебно ова што речеме, мора да се дадат веќе прочистени кадри кои луѓе кои немаат опашки позади себе, а не луѓе кои имаат криминално досие или кои само се склони кон правење криминал, а се кријат позади политичката партија и програмата на партијата, за да не ги чечка законот, за да станат себе си социализираат од тие работи и притоа со своето однесување негативно влијат и иритираат другата страна. Значи, тие прашања официално ќе треба да се рачистат. Па, ако иде, иде, ако не, нека пука коалицијата и со здравје пријатно, вака не ке може. Да. Они понапред со устени, јамна тајна дека дуи и со устени ги одржава коалициите со партнерите, а не со работа. Ако земете вие да гледате, ќе видите дека албанските партии воопште не се залагаат за економски дел кога се дискутира за делот со економските закони. Они само претежно се околу политичките и само права. Так. Но кога се дискутира за економски прашања и економски закони и другите, они се риба. Еве, благодарам за јавувањето. Еве, седницата по се изгледа нема да биде достапна за јавноста, за новинарите, ќе треба да го слушнеме нивното сообщение. Па во зависност е ти од ставот на ДУИ, кој нели, ќе заседава подоцна, нивното централно председателство, и од тоа сообщение ќе заклучиме. Дали на вистина има нешто конкретно и сериозно зборувано, или, ете, може би само формална средба и формално сообщение, ќе процениме секако. Но еве што мислите до тогаш? Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Ја малку не би се сложил со Лјупчо ова што го каза. Аха. Кадровски промени ќе има. Така. Ќе има. И кај македонците, и кај албанците. Тоа е факт, тоа го знаат како очи наше се види. Така. А предходниот слушател со не се политичари албанците, тоа би требало да се јави следниот пат, утре, други ден, кој ќе се јави, да бара извинување. Ја би рекол дека нема политичар веќе во Република Македонија. Северна Република Македонија. Нема политичари. Вопшто има мислите? Само лајдуци. Генерално мислите, во власта или генерално, вопшто... Генерално мислам, не мислам ја, не ги двојам ја... Да. Албанци, о, што, не, ако сме албанци, не се, се се замисли... Не, јасно, но еве и опозиција, да речеме... Не, но мислев еве опозиција или другите партии така. Не, буквално. Таа смисла дали генерално. Веќе е тоа. Оти, ја мислам дека од седа сама има избегано еден поради криминал, а од албанци се уште нема од криминал, од крадење пари. И сега не му е срам на Никола Груевски, фейсбуците ми пишуваат тука. Абе, ако си маш и цело време збориш за маш, јас сум маш, нема да бегам, врати се во Македонија. Правеше закони во Куманово. Зашто ги правеше? Он ги правеше за себе, ама... Ете, тоа е крива власта, дека му овозможи на Никола Груевски и останатите да бегаат. Оти прљави се сите. Аха. Прљави се сите, вака треба се збори, а не политичари. Јас сум цело време тука и секој збори за економија. Секој збориме за економија. Еве, ви тврдам материјално и морално. Нема педа, земја изработено испод. Така, ви благодарам. Да, Груевски тврдеше и тврди дека е цел на политички прогон и дека во ова поправна, односно затвор, му е загрозен животот, тоа е да неговото објаснување, но останува фактот да дека е во бегство, тоа е објаснувањето прочем за бегството, да. Но и тоа да како избегал и дали е овозможено или не, е факт е исто дека немаме
konkretni soznanija okolo toa se ušte. Odi me su slednji gledač, Povelete, dobar den. Halo, dobar den. Povelete, u programu ste. Ovo nekako interesno mi je sredba Zaev Ahmeti. Neshvatljivo mi je zašto ti je sredba. Ti je jedni od opozicija, a drugi od opozicija, pa će se sretnat pa da nešto pregovara. Ти е се едно исто влас. Да, но, е но ете, што ќе договарат? Едноставно што... кажано партнерски да речеме. Двајца не, партнери во фирма, па коалициони па во таа политички. Пар... Не треба тоа нити да го објават. Тие треба да седнат, тие се едно влас се, да седнат и да се договарат. Метлава, ќе држиме двајцата или едниот ќе трга натаму, другиот наваму. Зашто ја не, не сватливо ми ова. Може средба да има со так. Мицковски, например, со опозицијата, да нешто се договарат, преговарат. А не може, ја сум на власт и сам со себе средба ќе правам. То така испаѓа. Не, некако нема, нема, нема логика, не знам, не знам како. Али, ве разбирам, ве разбирам. Да, особено ако е од ист интерес, оно што спомнав, двајца партнери во фирма, дај што е добро за фирмата, ајде што да се договориме да направиме. И тие се, или членови на борд и така да. Така, ама не треба, нека, тие секој ден има средба, не треба да го објавуваат. Не треба да го објавуваат, дека треба средба. Тие секој ден се заедно. Разговарајте, прајте, подобрувајте, метете, чистете, прајте ѓубре. Тоа прајте, да, да се види нешто дека мрда, дека живе, дека, дека се движи нешто. Так. А не на народов средби ќе правиме со кого, па сами со себе. И што ќе донесиме? Исто тоа што го мислиме и двајцата едно исто. Не, не, не вкусна работа. Так. Добро, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Да, разбирам, да, оној принцип ете, како велам, собственик ко собственик, односно двајца партнери, кои двајцата подеднакво се грижат и имаат иницијативи, или барем би требало да имаат иницијативи за успешноста на тоа предпријатие или во случајов на, на државата, и во таа смисла да се имаат консултации често или уште повеќе, воколку има и одредени неправилности во функционирањето, па онака некое барем утринско кафе или чај, и што имаме денеска овие, повторно, под наводници велам, вработениве наши, што прават, овој овде потврлил, овде не потврлил, и овој ајде ќе го провериме како. Така да на некој начин и она некое редовно следење на, на работите и консултации, ете, ако добро разбрав од предходниот гледач, има смисла да. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Во програма сте, повелете, да. И во ден. Фала ви, ве. Поздравам, имате поздрав од Куманово, важен телефон. Еј, ви благодарам исто, поздрав. Да се живи здрави, многу е поставан ценец, поставан човек, се види човек од Батер. Ви благодарам, ви благодарам. Ева, се радам. Гледам тука метла, но како метла? Голема има јубраска, она голема метла, има и мала, значи она за кола, она мала метличка. Сега, како метла ќе заигра? Голема или средна или најмала? Ете, за тоа треба да се разговара сега. Затоа е состанокот, за тие промени. Да. Например, еве, за мене конкретно, јас да кажам, лично, кој нема везе што се од Куманово, сега лично си кажам за мене, секој си има своја мислење. Јас, например, како стои од Куманово Оливер Спасовски, човекот е постуван, ценен и добар, и добро се върши работава. Исто така ќе ви кажам и за Куманово, исто. Началникот Стојанче. Исто така и тој е добар човек. Јас значи не нема не бито дека Куманово. Значи човек си врши совесно неговите работи. Не ќе ни ургенци, ни ништо. Значи сака ако си покричал, ќе одговараш пред закон. Тебе јас лично да не ќе кажам, поради на пешачки, и кога ќе ургирам. Нема бате шанса, готово. 50 евра плати, готово, нема. И така треба да продолжам да ви кажам право, е сега кој што е заслужил, нека си га спајат или нека си црка. Јас мислам, во мене треба да има некоја промена, да се значи, промени нешто, да кажем, дали здравство, дали одбрана, дали ова, гледам, кажи да под председател, како си каш ова на ова, ова, ова Малешкова, не може ми текја. На, на кого мислите? На, на подпредседател? Ова, Ременски, Ременски. Аха, господ Пресина Ременски. Што човекот Оливер Спасовски, добро си да върши работа, човекот е стварно, за поздравување, сака нешто некои не ми се сиѓа, некои таму амандмани дава, ова дава, не ме друга. И кажам право, јас ги поставам луѓето кои стварно ги ценам,
Ало? Да, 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 ве слушам внимателно. Да, но за жале ве истече времето. Ви благодарам во секој случај. Еве, поздрав уште еднаш до Куманово и сите, впрочем, кои не следите во Македонија или надвор. Повелете за следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, добар ден. Гледачо од Битола, од Битола редовниот гледач. Да, да, да. Поздрав до сите, до сите гледачи на 2.50 општо и до вас како водител на емисијата. Ви благодарам. Зборо метла, да ви кажам зборо метла што значи. Зборо метла значи највистинското име, име му е донесено и му е дадено на Заев. Тој што чине, нека остане без метла, без метлата. А тој што не чине, метлата и поуши и надолу владата. Да му кажам и на Бујар Османи, што кажуваше вчера, завчера, што се жалеше за зборо метла, што не требало да се потребува. Не треба. Тоа е вистински збор метла, метла ути да ја очисти владата, да функционира како што треба. Так. Само Заев, ја препорачувам да Заев да си ги земе, да си ги земе во коалиција другите партии. Дуј да му дае на Ахмети црвен картон и дуј да го лиши од владата. Дуј со чугретка. Дуј дојка беше во Маро на власт, беше и дуј на власт. Ке биде алијансата на албанците, ке биде Беса, ке биде на Мендув Сачи, двата претеници, и ке има Заев 12 претеника плюс у мнозинството. А сега има 10. Да, ви благодарам за јавањето. Не знаме тој колку е тоа можно, спарливо, ќе покаже времето. Факт е дека, оно што впрочем и вие го спомнавте, и во предходната коалиција со сега опозицијата, но и еве сега, дуи екзистира долго време на политичката сцена и во секој случај тоа и покажува, е референца за нив дека, повторно вам, барем до сега, тие добро пливаат, се снаоѓаат во овие политички води, ќе видиме за воиднина. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете, во програма сте. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, имаме ли гледач? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Во врска со темава за кадровските промени во владата. Повелете, да. Па, очекувавме и мислам и овој период додека беше владава дека нешто економски ќе превземат. Меѓутоа, кој што гледаме, нема ништо од економијата. Па сега, ајде да видиме со кадровските промени, и нешто ќе превземат да дојдат платите до 1000 евра. Е, па добро, тоа се оптимистички очекувања, добро. И нешто пред да се смени името збора, дека ќе им помогнеле странциве да ја подобреле економијата, ајде да ги видиме се. Така, да видиме те со овој нешто тоа. Извештај од Европската комисија, па ако биде позитивен, ќе имаме можеби и основа да бараме и тие нешто да помогнат. Така. А има и доста економисти, ја не знам кај се економисти ви шо прават. Во секој случај од оваа влада очекував дека на економски план ќе биде многу подобро, меѓутоа све си остана исто. Аха, не забележувате некоја, барем каква и да е промена? Промена во врска со платите никаде, само цените што се променија нагоре и тоа е. Добро, во ред. Ви благодарам во секој случај, убаво што се слушнавме, еве, поразговаравме. Ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете, во програма сте. Во врска со средбата Заев Ахмети за кадровски промени во владата,
Не очекувам никакви промени, нити во економски план, нити во квалитетот на работењето, нити на министерствата, нити на ракодниот во другите институции. Овие се само шминки, бидејќи самиот ДУИ си кажа дека нивните кадри се квалитетни и работат како што треба. Нема што за кај нив да се прави промена. Напротив, што се случува? Се случува во клинички центар, место се укинат директорите економски и да се вработуваат лекари. Напротив, се вработуваат економски директори од ДУИ, само да се задоволат потребите и апетитите на нивните кадри. Значи, партиски вработувања ДУИ си воведува во сите ешалони и во раководни кадри кај што има нивни раководители. Дали тоа био ПИОМ, дали Министерство за економија, дали сега и во Министерството за здравство, ви кажав дека со сила се вработуваат кадри што немаат и не ги исполнуваат условите согласно Законот за здравствена заштита, што е стварно тоа нонсенс. Напротив, нема вработување на кадри квалитетни лекари што се потребни за лекување на пациентите. А од друга страна и господинот за само лаже, поред тоа што неговите кадри од едно место даваат оставка, а се вработуваат на други места кај што се по-добри работни места. Тоа е шминка или козметика, што мисла дека народот не ги согледува работите и дека не е свесен. Напротив, народот е свесен и за ова кратко време, за 10-15 месеци, ништо нема да направи во развој на економијата и на првите редовни парламентарни избори ки... Така, добро, ви благодарам. Ајде да го слушнем мислењето на следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па добро е што се паќе врска од време на време, па да си кажеме кој што мислиме. Јас мислам дека оваа средба Заева Хмети, како што рече Песмола, тоа е се ради реда работа. Тоа е се, Заев ја седнат во скут, и тука нема коментар, дека нешто Заев ќе има влијање. Ќе има влијање Ахмети, Джафери, или Бесими, Месими, тамо, кои се, како се, што се, колку се. Тие што му дадува подошка да направат нечовечка влада, да направат нечовечки владетели, преседатели да изгласат како што сакаат. Тие не ќе го имат сценато у скот и тој нема што да прави. Мислите само може дека... да слуша и да прави щета на Македонија вредостува на вработување, дали во Државна болница, дали во некоја друга, во трета, во пета. Ова е веќе хаос. 50% се вработени не македонци во македонските установи и тоа со несоответни дипломи, купени дипломи, фалш дипломи. Луѓе за појма нема со цена работа, што работа за баќе во наразна функција, а кој не може да командува? Сега веќе си да знаат да командуват. И затоа на Македонија, што ви кажа да време пиши пропалу, комаја, комаја, таа работа изгледа на Македонија. Ако не дајде ред, мудри луѓе да застанат на чело, на народот, да крене народот, да појде, да му кажа да Заев јавно, бегај бре, штетнику, доста правеше штета на Македонија. На Македонија се прави штета од тиде стари, народот молчи. Ама ако молчи народот, може само еден по еден, сите да ги снема, да не снема или да ги снема, како и да кажеме. Така, така да, под сидно треба свестување на оваа наша нација во Скопје, да не чекат луѓето лагодно да живеат и да уживаат во животот утре или за утре. Само денеска што ќе уживаат за утре, ништо не е сигурно. Затоа треба изнегување, доведување, прави луѓе на прави места, инако вака, на Македонија штета во секој поле се нанесува со замолчување милиони евро секој месец, секој ден, секоја недела за... Така, ви благодарам. Оно што спомнавте, ете, околу дипломи, компетентност, стручност и така натаму, еве, токму ДУИ, тоа еве, пратеникот Артан Груби најави дека ДУИ го подготува новиот проект, онај ветинг или верификација проверка, проект според со кој сака да им служат на граѓаните. Во подготовка, дури и закон за ветинг за сите кои вршат јавна функција и ете тоа е дури на нивна иницијатива вела, таа станува збор за нов голем проект кој би се однесувал и на партиските, но и на државните функционери. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Ако каже Ахмети, што каже Ахмети е Бог за Заев, што каже он, за да ги
за да испорачат фактура, што е испорачана фактурата, за да испуне господинот Заев, не смее да смене никој од Луи Врботен. Тушам го нек наартан. Како... Мислите ли дека нема вопшто простор за било каков договор, дека 100% е се во рацете на господин Ахмети? Како договор? Што ќе каже Ахмети, тоа ќе биде договор. Во смисла договор, на двете страни, да се договориме, еве, ајде, дел кажете. Волку, па не, затоа велам да се договорат на двете страни, да малку има и од една и друга страна, па, и 100%. Па тоа е договореност со фактурата, јас ќе ти помогнам да добиеш изборите и председател да победи, и да победиш на изборите се, ама ти ќе испуваа таа фактура, ќе испунеш што треба. Заев трае за минарето Охрид, уста не отвара. Трае за матка, нема го да чуе да се изјасне. Трае за знамето. Знамето, 8 метарско знаме, не смеа уста да отворе. Каде, дали е тоа албанско или македонско? За се, јас не сум чувала сега да се изјасне. Еве сега и за Богоевски. Случајно му текнало да потраже Богоевски. Како може, каква влада, како парламент, има друге, луѓи што се другират у парламент, може не се другира. Може стварно му треба за лек, ама тоа. И Сашо, кој бил таксисто и кој бил тај што снимал? Како може тоа тихви прашања да поставува? А да поставаме прашање кој ги снима бомбите, зашто не го најдат тај што ги снимаше бомбите? А сега го тражат, мај бил крив таксисто и онај што снимал. И друго сакам да кажам, ако тука има две влади, што ќе каже владата на Ахмети, тоа ќе се случи. Друго не смеат да се праве. Мора Ахмети да се слуша. Ја го слуша Марска. Добиеме председател на собрание. Сега ќе добиеме збориш за кирпија. Да, така. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Е, прашањето е зошто ќе се договорите за понатамошна окупација на Македонија? Без любов кон правдината, так, истината, со любов само до личното, ете од македонството ништо не бива. Спасот е само во ново, вистински македонци, кои по правиот пат ќе не поведат. До кога македонецот не ќе биде свој на своето? Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Ете, почитувани тука некаде и ќе привршиме оваа емисија, но бебе на самиот крај би укажал, прокоментирал на некои работи. Имено, по вчерашната емисија, во која разговаравме на темата дали сме подготвени за парадата на гордоста, имаше одреден број на коментари, според кои од моја страна биле изнесени дискриминирачки, односно, пристрасни ставови на сметка на учесниците на оваа парада. Еве веднаш да кажам, освен тоа што тоа дефинитивно не е став на овој медиум и тоа е апсолутно така, но истовремено апсолутно не е ниту мој став, па ниту пак концепти. Тоа одлично го знаат сите оние кои ме познаваат без оглед на етничката, расната припадност, сексуалната ориентација или пак било каква друга. И, впрочем, и без разлика дали станува збор за луѓе, за животно, за растение, за природата воопшто. Сепак, еве, јас се извинувам. Се извинувам доколку сум оставил можност да се стекне таков печаток во обидот отворено да разговараме на една толку деликатна тема. Велам обид затоа што немаше, за жал, јавувања, односно ставови од сите страни. Еве, имаше ретроактивни постфестум коментари на сметката на пристрасноста. Но еве, затоа да расчистиме, поентата беше и е всушност дека има многу права. Права во разни сфери, права кои се ускратени, права кои не се применуваат, права кои допрва треба да бидат права, да се вообличат како закони, значи, отсутство на постоење на права, за кои треба да се води правна битка. Еве, на социјалните мрежи, председателот Пендаровски пак напиша дека целосно го поддржува законот за спречување на дискриминацијата, во која што е токму вклучена и сексуалната ориентација, родовиот идентитет, како едни од основите за дискриминација. И ете, тоа е во ред. Еве, се ефектуира, се реализира во
во закон, во исполнување на правата. Меѓутоа, од друга страна, пак, мислам дека секој треба да биде горд на себе и на она што е. Горд, да речеме, на етничката, на расната припадност, на сексуалната ориентација, горд на куќата, ако сакате што ја направил, горд на автомобилот, на редкиот модел автомобил кој го поседува, да речеме, и гордо си го чува како горд собственик, горд на своето име, се едно. Ево, таа смисла, тоа ниту некој може да му го даде, ниту да го ограничи, но ниту да го одземе. И тоа не треба ниту некој да го потврди. Дали е тоа така или не е. Впрочем, тоа едноставно е така. И само така. Тоа е на секој да одлучи дали и колку на нешто треба да биде горд. Тој знае или треба да знае. Како што, помеѓу друго тебе, јас сум горд, што, ете, ние вчера отворивме дури една таква исклучително чувствителна, деликатна, па и се уште табу тема за која, како и се друго, конечно, еве, треба да почне да се разговара. Затоа што ќе се сложите, верувам, секој разговор, секоја сомничавост од било која страна може да се надмине и само така и сите граници да се избришат. Почитувани, ова беше нашето време во емисијата Очи во очи. Ви благодарам што бевме заедно. Срдечен поздрав!